Добар ден во обштествена сцена. Наш денешен соговорник е Филип Димевски, директор на издавачката куќа Бегемот, со кој сакаме да поразговараме за еден книжевен фестивал кој почнува денеска, а тоа е фестивалот Art Area. Добро утро, Филип, благодарам за вклучувањето во утрински брифинг. Добро утро, благодарам за поканата. Еве, веќе најавив денеска го почнувате четвртото издание на фестивалот Art Area. Велите дека е книжевен, но на програмата може да се прочитаат и содржини од другите уметности. Имате и проекции на филмови, имате и базар на ракотворби и така натаму. Па на почетокот веднаш ќе ве прашам да ние ќе ве замолам всушност да ние представите програмата. Така, Art Area, како што кажавте, ова е веќе четврто издание на фестивалот. До сега се одржуваше во Кинокултура, која што за жал ете веќе не функционира. Оваа година првпат во кафе книжарницата Буква, во дворот на отворено, значи ќе се одржува. И повторно имаме три фестивалски дена кои што е, како што кажавте, почнуваат од денеска, па сабота и недела. Art Area главно примарно значи е книжевен фестивал, се одржуваат книжевни главно промоции и поетски читања, меѓутоа не е ограничен само на книжевноста, баш напротив, фестивалот е, целта на фестивалот е да го пополни оној јас помеѓу разните културотворци во Македонија, односно да поттикне едно вмрежување и на некој начин соработка на разните културни сфери во Македонија, особено на младите автори, и се надеваме дека тоа може да поттикне сериозна соработка и супер проекти во иднина. Годинава, како да имате акцент на етнологијата ставено, бидејќи ќе може публиката на овој фестивал да го погледне еден филм за дервишите во Скопје, има, како што кажавме, и базар на ракотворби, а имате и една промоција на патеписна репортажа «Непозната Македонија». Зошто се одлучивте за овој пристап токму на етнологијата да ја дадете денес, овој пат примат? Така, да. Оваа година ете остваривме соработка со етнолошкото друштво ЕСНАФ, кое што ете даде идеја, се ние на со задоволство ја прифативме да изложи ракотворби кои што самите ги произведуваат и ги така што ќе имаме можност да видиме интересни изработки, и исто така на наше задоволство ќе прикажеме филм од исто од етнолог Виктор Трајановски кој што е во режија, и со камера значи Филип Јорданов, снимател. Многу интересен видеоматериал, етнолошки пред се, како документ за на тема која што е, да речеме, ретко кој му е познато за се во ова, интересно ќе биде да се види. Ќе имам и учество и на самиот шејх на Рифаитскиот тарикат, така што ќе биде многу интересно за посетителите, се надевам, и ги канам сите да видат за што се работи. Така, сакам да ве прашам малку повеќе и за овој пристап ваш да ги да направите еден мултимедијален, би се рекло, пристап, не само со книжевни промоции, бидејќи сте книжевен пред се, како што рековте, фестивал, а бидејќи еве четвртото издание ќе биде ова годинешново, дали ја постигнувате целта, дали всушност имате повеќе публика кога ќе ставите и изложби и други интересни содржини? Па да, пред се, мислам дека да, тоа е идејата, како што веќе напоменав, да речеме дека на во три фестивалски дена на едно место да се спојат, да се видат меѓу себе сите оние, значи сите голем дел од оние луѓе кои што ете на некој начин и немале можност да се презентираат, едноставно да се вмрежат, да поттикнат една соработка. И затоа и секогаш целиме кон тоа да биде и малце разновидна програмата, да може така ете да се спојат луѓе од различните културни сцени. Така што мислам дека тоа е добра идеја и се надевам дека ете на тој начин и фестивалот си најде некое свое место на културната мапа.
и се надавам дека тоа ни е, ете, ни е поттик да продолжиме понатаму со една ваква програма да и се и во вакви услови што можевме да направиме, се надавам дека и понатаму ќе продолжиме да работиме на тоа. Да, кажавте дека фестивалот практично ќе се одвива на отворено во дворот на книжарницата Буква во центарот на Скопје. Што сакав да ве прашам повеќе за да ми кажете за тоа зошто оваа година или барем не, јас не прочитав во програмата оној саемски дел на представување на други издавачи. Бидејќи соработувавте со издавачите не со големите, но со овие да речеме што се прилично познати. Да, не би рекол дека немаме, затоа што затоа е тука книжарницата. Во книжарницата ги има сите тие издавачи кои што досега учествува, така што саемот на некој начин повторно е присутен, со тоа што, како што кажав, ете, отворена е книжарницата, има и попусти на изданија, така што тоа е присутно. Единствената промена од досега е, малце да речам, по-скромната програма во однос на музичките концерти. Тие оваа година ќе изостануваат за разлика од минатите, од познати причини, нели поради пандемијава, и со една хибридна варијанта на некои видеопромоции, кои што, ете, за жал, авторите требаше да ни гостуваат од странство автори, меѓутоа пандемијата тоа не го дозволи, така што ќе имаме и некои, ете, видеопромоции. Так, во тој поглед е, да речам, скратена програмата, инаку како до сега си е истиот начин на организација на фестивалот. Да, практично тие што требаше гости да дојдат писатели да ги промовираат своите изданија на македонски јазик ќе бидат онлайн всушност, така може публиката да ги слушне. Да. Така, тие странски автори, имаме значи автор од Полска, Пјотр Пажински, со неговата книга Пансион, но инаку добитник на Европската награда за литература, требаше да ни гостува, но за жал, ете, како искочи работава, така што ќе имаме видеопромоција со него, исто така и со францускиот автор Оливије Бурдо. Тоа би било за денеска, а во наредниве денови исто така ќе имаме видеопромоции на автори за деца кои што имаме објавено книга на македонски јазик. Така што има за секого по нешто, се надевам дека секој ќе најде задоволство во фестивалот. Филип, ви благодарам многу што еве се вклучивте денеска во утрински брифинг да не информирате малку повеќе за вашиот фестивал, четврто издание на Art Area. Се надевам дека ќе имаме прилика и повторно да се слушнеме за теми од вашава сфера. Ви благодарам. Секако, фала ви на поканата. Се него.